долговите на Майкл Джексон во моментот на неговата смрт во 2009 година изнесуваа повеќе од 500 милиони долари според судското поднесување на имотот на поп суперзвездата во кое се детализирани неговите финансиски проблеми пред крајот на неговиот живот, објавија американските медиуми во саботата. Майкл Джексон му должи на промоторот на турнејата А. Во поднесокот се истакнува дека 65 доверители поднале барања против пејачот по неговата смрт, од кој некои резултирале со тужби, а некои од неговите долгови натрупале голема камата. Во судската пријава, извршителите велат дека ги речеле речи се сите доверителски побарувања и судски спорови. Джексон заработи стотици милиони долари во текот на 80-те и 90-те како креатор на некои од најпродаваните албуми на сите времиња, заедно со концертните турнеи кои ги исполниа стадионите широм светот. Тој го купи каталогот на песните на Битлси за 47,5 милиони долари, во 1985 година и подоцна го продаде на Sony Music во замена за 50% од акциите во компанијата. Sony купи удел во имотот за 750 милиони долари во 2016 година. Но кога Джексон почина на 50 годишна возраст, непосредно пред да започне својата турнеја This Is It, тој остави за себе заплеткана мрежа од средства и прски.